Ова е разговорот кој се води помеѓу коморите, пред се ние како членка на Стопанската комора со државата. Јас сум член и на Економскиот совет, каде што имавме состанок изминатава недела и чекаме да видиме кои ќе бидат мерките од страна на владата понудени за поддршка кон индустријата, бидејќи гледаме дека досега најголем број на мерките се за поддршка кон крајните потрошувачи и домакинствата и некои мали микрокомпании. Но големата индустрија и конкурентноста на големата индустрија визави земјите во регионот, каде што има регулирани цени на струја од различна вредност, но многу пониска од она што ние сега ја плаќаме, е неопходна и за нашата конкурентност на тие пазари, пошироки европски пазари, но и за можноста и начинот за задржување на сите тие работни места, бидејќи ако се започне со затварање или намалување на обемот на работа, тоа негативно ќе влијае, бидејќи зборуваме пред се за обучен кадар, кој ако го испуштиме како фирми или како држави, тоа ќе имаме проблем и за обврските на државата кон тој кадар од финансиска гледна точка, но истовремено и дали тој кадар ќе остане тука.